ако не изнајде градот Скопје во наредните 24 часа решение за овој проблем кој што они го создадоа, а е проблем кој што, за кој што граѓаните платјаат и со право реагираат, но ништо не се превзема за жал, тогаш барем нека ни ја предадат целата механизација нам на општините, вклучувајќи ги и камиончињата за отпад, да во прво време ние со наши средства и нашите служби излеземе во пресред и го исчистиме целото ова ѓубре,